приведен во акцијата ликвидација под обвинение дека сте откриле идентитет на заштитен сведок поврзано со убиство во македонското село Ореш. Станува збор за текстови кои што беа објавени во Репортер 92, меѓутоа во 2008 година. Потоа бивте прво осуден на 4,5 години затвор, па потоа казната беше намалена на 2, за да во јануари 2015 година, значи лани на почетокот на таа година, излезете после 20 месеци во затвор. Сега веќе на почетокот на оваа година имаме една година од вашето ослободување. Ме интересира кои беа главните спорни точки според вас во тоа обвинение. Значи, онака како што споменавте, судот ме најде за виновен, јас ќе морам да правно да го формулирам на кривичното дело за што бев осомничен, обвинет и осуден. Значи, судот ме најде за виновен за сторено кривично дело, необласнено давање информации и податоци за сведоците, соработниците на правдата и жртвите кои се јавуваат во својство на сведоци и нивни блиски лица. Тоа, според нашиот кривичен законник, станува збор за член 42, став 1 од Законот за заштита на сведоци. Судот во таа прилика ценеше дека како уредник на периодичната печатена публикација Репортер 92 сум го одбрал вистинскиот идентитет на лицето кое под псевдоним Бреса беше сослушано во својство на загрозен сведок. Откако ми беше доставена копија од записникот за сослушувањето на лицето од за сега непознато лице, јас почнав истрагата во делот на тоа да видам зашто станува збор. Беше мощно несомнително во цела оваа работа, се покрена многу, знам дека станува збор за тешко кривично дело, за убиство, меѓутоа премногу, мислам дека премногу публицитет во тој случај предизвика тој случај во Ореше, во селото, во близу Белес. Значи, за отдавање на идентитет на заштитен сведок прво бе посуден, како што сме менавте, на 4,5 години затвор, па потоа апелацијскиот суд ми ја намали казната на 2 години затвор. Ова само по себе, барем според мене, значи директно ограничување на слободата на говорот, на изразување. Целта на текстовите, тоа го споменав и во текот на судската постапка, тоа го споменав во текот на истражната постапка, во текот на судската постапка, па и во завршните зборови. Значи, целта на оваа постапка беше да одговорам на својата задача како новинар, да е направен достапна на јавност информацијата за дека во овој случај постои во суштина лажен заштитен сведок, што впрочем и се покажа со самата негова изјава во текот на судењето. Тој јавно во тек на судскиот процес излезе и сам се представи дека тој е тој заштитен сведок и дека од него како што се сеќавам спомена на тоа судење, од него неразбирливи причини, како спомена, чувствувал мака на душата и морал да ја обелодени со јавноста вистината дека полицијата вршила притисок врз него, го натерала да биде тоа што бил. Практично откривате вие полициска места на во тој случај. Токму така. По серијата дубиозни одлуки на судот, директорот на затворот во јануари 2015 година, по моето спектакуларно, пак би рекол, второ апсење поред, донесе една одлука што во суштина беше за мене премногу изненадување, дури не можев ни да поверувам, се до оној момент дека не го зедов лист од брата, а тој дека го прекинува моето после недела две во затворот, го прекинува моето понатамошно одслужување на казната затвор заради некакви здравствени причини. Факт е дека имате здравствени причини. Ова е здравствени проблеми во текот на издржувањето на притворскиот дел. Но во тој момент не чувствувах ништо.
изнајдоа начин да, да ме ослободат. Сметам дека за цето тоа постоеше скриена намера моето ослободување да биде пречка за одржувањето на големиот протест, што токму тој нам беше закажан, а беше организиран од иницијативниот отбор за моето ослободување, од Одружението на новинари и од Синдикатот на новинари. Така. Факт е дека сето ова се случува во период додека вие ја истражувате практично соплетјајната несреќа во која што загина Никола Младенов, главниот уредник, еден од основачот практично на Фокус. Која е според вас главната порака на, на, на ваквите потези? Дали тоа значи буквално порака кон другите новинари, цензура, некаква премолчена порака која што треба да, да стигне до другите, да допре до останатите новинари? Кои што ќе се бават и се бават со, со колко, истражување? Ми остана недореченост во однос на претходното прашање да споменам дека во моментот не е запрена постапката околу, да речем, расчистено целото судење во делот во овој случај Ореше, имено, после одлуката на апелацијскиот суд, веднаш поднесовме жалба адвокатот. Мојот адвокат Филип Медарски поднесе жалба до Врховниот суд. Тоа е последната инстанца во Македонија и еве веќе втората година веќе тече во теке, значи на големо втора година. Од тогаш Врховниот суд не си има произјаснето по тоа. Всушност што представува наша пречка на патот кон разбор, на, на патот кон докажување на на вистината во, во целиот случај. Вие велите случувањето околу пишување текстовите околу Никола Младенов. Знаете, многу работи се поклопија и сега од оваа дистанца повеќе од се сум сигурен дека текстовите кои што ги пишував за сообраќајката на Никола Младенов придонесоа за моето притворање. Имено при разговорот зашто беше повикан кај обвинителката од одделот за организиран криминал, што подоцна се покажа дека ќе биде обвинителка во во случајот Ореше. Разговаравме за се, а најмалку разговаравме за случајот Ореше. Значи бев повикан на кап да се види. Ја интересира работи, велам, многу работи ја интересира, но најмалку она што нешто се обиде да, да, да праша е за, за случајот Ореше. Тоа ви беше никаков индикатор, никаков показател? Тоа ви беше никаков показател? За показател дека ќе се случува нешто? Не, воопшто не. Прво се обиде да наметне некои своји влијанија што не успе. Второ се обиде да, да се заканува, ќе ме нашло ова, ќе ме нашло ова. Дури, знаете, она, по тој момент сега, ако се сетам, тоа дури ја изречи и казната затвор. Че од 7 години. Јас бев токму на, на два дена пред изрекувањето на казната затвор, бев предупреден дека 7 години, оноко колко што обвинителката во таа пригода спомена, дека ќе бидам осетен. Што да ви кажам, мојата осуда значеше, ви тврдам дека значи заплашување и упатување на јасна порака кон сите новинари. Што смеат и до каде смеат да работат. Некаква самоцензура? Не некаква. Веќе ги, ги ставија во некакви рамки да не сме повеќе да, да се доближат до било што, освен до она што јавно ќе биде кажано од страна на полицијата, од страна на обвинителството, од страна на судот. Значи, тие не треба да чекаат или не треба да, да, да бидат онаму каде што не им е место. Во многу случаи,
барем според кажувањата на моите колеги, кога тие се обидале да навлезат во некој случај, главните уредници во дел од медиумите ги прекурувале со тоа, значи ги предупредувале со тоа, еве што му се случи на Кежаровски, ако сметаш дека треба ти да истражуваш околу случај, нема проблем. Но имај на ум дека тој беше в затвор, или дека е в затвор. Така да, колку и да сакал некој да се обидува, значи, не можам во ова пригода да ги идентификувам сите новинари. Дел од моите колеги се одважија да истражуваат и за лични карти, и за Скопје 2014. Но повеќето... Сметате дека имаше влијањето? Тврдно дека имаше влијање и мислам дека и во иднина, ова ноја затварени и во иднина ќе се проведе. Токму тоа сакам да ја прашам. Помина една година од вашето освободување. Може ли да зборуваме барам за изминатава година, дали медиумската слобода стана на вистина абстракција? Како ја гледате из ваша лична призма, меѓутоа и врз основа на сите овие случувања, превирања што ги имаме сега? Вие сте сега подпредседател на Сдруженијето на новинари на Македонија, меѓутоа имате ли друг новинарски ангажман? Прво да... Јас ќе ја кажам мојот став. Значи, во оваа пригода ќе говорам како Томислав Кезаровски. Јас сум подпредседател на Сдруженијето на новинарите, член управниот одбор, но знаете, секој кај нас имаме заеднички став, после секој состанок изборувам со заеднички став. Меѓутоа, тоа не значи дека ние во своите мислења не се разликуваме. Но, да ви кажам, ме прашувате околу слободата на изразување на медиумите. Кај нас во моментот, од моја гледна точка, е страх да мислите, не пак нешто да напишете или да јавно да го проговорите. Ако показателот, фактот, дека многу релевантни организации во делот на слободата на медиумите, не сврстија со земји каде што со режимски, каде што постои режим, цврста диктатура, треба да ви биде јасно или треба нам да ни биде јасно до кој делече стаса новинарството. Така, да. Значи, ако ние сме во групата со Того, со Зимбабве, со Сомалија, тогаш... Много зборувате. Да, имали причина повеќе да зборуваме за тоа. Земете ги репортери без граници, па земете ги и сите релевантни извештаи, дури и на Европската комисија, ќе видите за што впрочем станува збор. Имено, многу случаи во Македонија, пред многу судски разрешници стои придавката политички монтиран зборон за извештаите на Европската комисија. Од тука треба да ни биде јасно како се стасува до таму. Така. Ме интересира може би сега од некоја временска дистанца. Имавте многу закани и предупредувања. Дали е некако сета таа сега слика многу појасна? Како реагиравте на тие закани? Како се спротивставувавте на тоа кога постоја тие обиди за ограничување на слободата на изразување? Што мислите, кои сте вашите алатки, на кој начин може човек новинар или да се бори против тоа? Заканите и предупредувањата може би се условно составен дел на новинар кој што се занимава со истражувачко новинарство, кој што се обидува да истражи, кој што се обидува да продре подлабоко во случајот. Ми се случуваше многу пати да бидам предмет на закани. Додуше не сум бил физички нападнат. Ова затворањето беше врх на своја кулминација на целата оваа работа. Не знам, денеска може би само смената е формата. Јас гледам и по нашиот случај ти ви кажам. Значи, тие не се затануваат сега,
само зборувам за мене се местото, не се затрнуват, не вршат лаков или онако притовство, веќе нема апсени, пошто тоа веќе сите форми ги помина. Првото апсени беше, ако ви кажам, на 28 мај, кога влета кај нас дома, па не знам, од домот ни беа барем до десетина униформирани, дозаби вооружени полицајци со бомби, со автоматски пушки, со пиштоли. Прво на памет што ми падна, мислам дека е скриена камера, дека нешто снимаат. Такво театрално апсење, не знам, ниту сум видел, ниту мислам дека некој пат ќе видам. Посебно што не станува збор за лице кое што, мислам, знајте се себе, кое што ете, а те поку ти е применал сила или те се... Спротиставам на полицајците, затоа што он има сигурно информација кај јавниот обвинител од одделот за организиран криминал да спомена бев повикан по телефон. Тие сака, може да ме повикаат на телефон и јас ќе се одложев и ќе појдам при истражниот судија. Да поминеше без тие сцени. Без сцени. Според моите информации денешни, после се што се случи, значи во апсењето биле вклучени, мислам, 35 луѓе цел вод на одделот за специјални задачи, ова што е единицата за брзо распоредување. Да не споменам и други работи, целиот тој дел каде што живееме беше блокиран од борбени возила. Бев транспортиран од дома до судот, бев транспортиран со три специјални возила, од кои што беа со ротацијски светла, ниту на еден семафор не застана. Во еден разговор со представници на дипломатско представништво тука на влијателно држава во Македонија споменав. Значи, морам да напоменам, не е се исто. После овој шок што го поминавме, им напоменав, знаете колку гордо се чувствувам после сетото апсење? Знаете зошто? Затоа што осама бил ладен го апсеја 5 на припадници на специјалните единици, мене ме апсеја 35. Толку ли сум по од друга страна, додека бе по чинам додека бе по куќен притвор на една телевизија со национална концесија, одеше на емисија во кој што требаше да бидат обелоденети некакви синивни бомби до кои што дошле мините новинари. А мене, ја бев поставен на еден врв на пирамидата и целата приказна почнуваше дека за се што се случувало во Македонија, јас сум бил виновникот. Па после мене следеа вработени во МВР, па после следеа генерали некои што беа споменувани и така натаму. Знаете зошто сум виновен за случувањето во Македонија? Виновен сум затоа што после случајот Кежаровски веќе народот некако се подослободи од тие стравови и масовно излезе на улица. Значи, првото, по-масовно излегување на улица, беше после моето затворање. Дел од политичките структури во моментот не може да се помина со тој факт. Затоа и кај да одите, со кого и да разговарате, зборувам од луѓето на власт, Кежаровски го сметаат за дисидент, непријател. Како причина за многу работи што не им се случи. Се до тогаш, ако се вратите назад и видите дека или протестите беа со 20-30 луѓе, а тоа беше задушувано, па беа со закани, мислам, разбркани од страна на полицијата, се до моето притворање, до они протест што го организираа новинарите, се до тогаш народот никако молчеше. Па белеш, ај, може би вака и однака, меѓутоа, ова беше причина да се излезе масовно на улица, после тоа следува студентите, средношколците и така натаму.
Не знам што, што друго да споменам, да ви кажам, многу работи се врзуваат околу овој мој случај. Се е оно што, што го чувствуваме како притисок, например, презимето ни е специфично. И од тука тешко можеме да дојдеме до условно работа, до работно место. Прво, јас се обидов, не можам да работам ниту, некој пат бар, како јас морам да бидам новинар, бар, и како возач, и било што. Нели, за да, да, да работам, меѓутоа, се е добро, додека не го разберат вашиот идентитет, кога ќе прашате дали, например, во фирмата има слободна работа место, да, кога ќе појдете на разбор, тука веќе завршувате разбор. Завршува приказната, затоа што сите се плашат, доколку биде днес кајнеш на работа, дека ти бидат положени на притисок. Затоа и споменам, притисоците кон нас и е смирија формата. Сега нема заплашување, нема закани, нема приведување, сега има веќе поинакова форма. По-перфидно се... Најперфидно. Так, значи, во различни сегменти. Да, веќе, не е тоа, она, злобата е до тој степен стаснала, да, да не можам да ви кажам колку. Само колку за илустрација. Се обидовме да, значи, постегна, дури ставија вето, барем се обидува да стават вето и на проект, кој, за кој што аплицира преку, преку обсреб во Виена. До тама се појава. Кои други моменти од, ја би рекла, од оваа голгота нема да се, нема да се заборават? Значи, зборуваме работата како прашање на екзистенција под знак прашање после вашето ослободување. Здравјето, семејството, близките, професионалната, рековме, реализираност. Меѓутоа и, знаете како, кај нас дори новинарските сдруженија се, се поделени. Почувствувавте ли од некада може би удари на тој план или може би послаба поддршка од колку што би требало? Она што видите, што ти, значи... што ти ми остане, се ти ми остане, значи, од приведувањето. Тоа се нешто кој што, колку да се обидам да ги потиснувам лаво кога себе, не може да ги заборавам. Тоа се стики кои што ми изгубуваат пред мене секој пат кога ќе видам на телевизија така, со што се соочуваат луѓето. Ако некој пат имам некаква си толеранција во поглед на неправда, па можам да се воздржам. Сега веќе тоа испливува јавно и не знам. Не знам во моментот како можам да изреагирам на одделна неправда. Значи, ако сум присутен во делот на, на, на неправдата. Не можам да заборавам престојот во цивијата, оно што, што многу пати го споменувам при разговор со колеги, со пријатели, е дека и секој мое кажување за, за тоа каде бе, по кој келија бе, по какви услови, сакам да потенцирам дека преку таа моја изјава, преку оваа моја изјава, сакам јавноста да види каде бе и другите што беа со мене. Значи, каде беше едно момче од Мики од Скопје, каде беше Крсте, каде беше Јетон, каде беше Зутко и сите останати луѓе. Љупчо, Тоше. Во 8 квадрати, значи прво бе во Келија, во 8 квадрати, во кој што еве нека не се 8 според моја проценка, меѓу 8 и 10 квадрати, значи тоа е максималното. Во кој што се наоѓа и тоа е. Тоалетот би е отворен. Моравме да се снојдеме за да обезбедиме било она основната елементарната приватност да обезбедите. Што да ви речем? Тоа се килии кои што според според мои сознанија се направени, значи постат различни информации. Некои било дека се направени, направени 37 година, значи тоа е најстариот дел на затвор. На затворот во Шуто Резерви. Некои велат направени се 37, некои велат 47,
некој 51, но сакам да ви доламе на ситуација од кога се. Она што е страшно дека во Кивиите речи си да не постои пот, да го газите на бетон. Условите се далеку по-мизерни. Далеку по-мизерни од било како. Значи, јас во една прилика, пред да го прогласам, тој штрек со влад, некаде во почетокот на јули, побарав од чувалите да не префрват, дадо што ги чуваат кучињата. Затоа што, знаете, за да и кучињата не ли се вакцинирани, па имате против болви, против вошки и сите тие работи, тие условно повеќе ги негуваат, отколку што ги негуваат притворениците во овој дел од затвор, па и во другиот. Се соочевме, се видов многу прекршувања на човековите права. Значи, во таа институција човековите права се кршеа не изразено во саат, дури би рекол не во минути, можеме да речеме во секунди се прекршува. Таблетите, лекарствата што ги прима притворениот, не ги дели медицинско лице, него ги дели чувар. Многу пати приговорав на тој начин на работа, дури и вработените се свесни. Значи, сакам да споменам дека делот вработените се толку свесни, знаат со што се соочува, меѓутоа немаат решение. Знаете, таблетите не ги дели човек кој што абсолютно не е медицинско лице. Тој е чувар во затворот и може многу лесно да погреши. Таблетите ги познава само по боја. Плава, жолта, црвена, зелена. Па многу пати имаш и ќе дојде Кежаровски, ти од кој пиеш? Од плавите или од жолтите? Па треба сам да си ги разпознаваш таблетите, па да земеш ги носи во рака. Значи, апсолутно нема хигиенските услови, се никак. Сети ми остане во сетјавање и понижување, што не ги правило. И разговорот со лица од управата, кога на почетокот, значи на моето приведување, бе повика на разговор, па ми беше понудена отворено, беше понудена со работка. Јас да напишам тоа што знам, и века за два дена ќе си одам од затвор. За жал, нивната идеја остана нереализирана. Нели, тамо бев чуван затоа што не кажу. Многу лесно јас ти бев надолу излезен, ако проговорев за било што. Ти ми остана во сетјавање сите оние наши обиди да... Знаете како тамо се одржува хигиената во затоа, знаете, затворениците како се бличат во тој дел каде што бе, се бличатме на смоки, значи мора да сте иновативен, во тој момент да ви текне 300 работи за да барем малко се ставите и живеете. Се бличатме на смоки, значи земате смоки, па ќе го превртите тој на фолијата. Па барем малко тама се отсликува контурите на лицето и да можете да се избличате. Да се смијат. Се мијате, ајде што, еве, ќе се измијате, чешмата беше на половина метар, не повеќе, половина метар од клозетската шолја, дури не е ни шолја тоа. Значи, на половина метар, онаму каде што вршите нужда, таму на истото место, буквално мијате чини. Таму се мијате, таму мијате зави, таму мијате. Некако длабоко во душава, сакам да спомнам, ми остана морална обврска да ги подобрам условите. Ќе се залагам, барем малку да има човечко достоинство тоа. Инако, постои. Знаете колко е фино тоа напишено во кутиниот ред? Жал ми е што оваа пригода
не го имам со себе, па да ви покажам. Значи, кучениот ред е напишан, предпоставувам препишан од, од некоја затворска институција во некоја развиена западноевропска држава, предпоставувам, може би да е од Шведска или Германија или Данска или не знам како. Тоа што ќе го прочитате во кучениот ред, вистина е само едно нешто. Вистина е само името на директорката што го направила Кутинот. Значи, само тоа е вистинскиот идентитет на жената која што го напишала Кутинот. Се друго ви е лаг. Значи, се друго. Тамо предвидува проветрување на просторијата. Проветрување на просторија нема. Тамо пишува дека притвореното лице има право на 2 саати престој на свеж воздух. Ние имавме престој, барем до моето влегување во, во притвор, ми кажува луѓето, имале по 10 минути. Кога јас влегов таму, кога мојата сопруга ја свати работата на после првата посета, кога ја кажа како се бива, кога таа излезе по медиумите, ни дозволија некаде 20 минути до пола сата. Не, не повеќе, а имате во законски регулирано 2 сата, 2 часа. Имате дезинфекција. Тоа апсолутно е, мисловна поимка да ви дезинфицираат просторијата. Знаете со што дезинфицирахме ние? Со колонска вода. Ќе ја полиеш, има една колонска вода, негде 80-90% алкохол, па ќе ја полиете онаму каде што сметате дека треба, ќе запалите и тоа е, тоа е начин на кој што ние го дезинфицирахме просторот околу туалетот или, или онаму каде што нормално ти е, не минално. Да споменам во тие 8 квадрати бевме четворица, некој пат и 5 мина бевме. Да го организира животот во тие 8 квадрати ви треба разбирање, премногу разбирање. И јас велам до толку бевме организирани да апсолутно во ниту еден момент не стана збор за било такво прекршување на нашите, на она што ние требаше да го направиме. Значи, имавме идеални разбирање, без оглед на тоа за кого станува збор. Ние не, ниту еднаш, во ниту една кирија каде што бев, не се поделивме по национална основа, по верска основа, по не знам што. Функциониравме како еден. И мора да функционирате како еден, затоа што е премногу мал простор. Тогаш ќе станеше хаос, немаше да се знае ни кој што прави, ни како прави. Ти ми остане се во сетјавање, ти ми остане и моментите кога, не знам зошто, во многу, во повеќе наврати при претресите што ни ги правива кај нас. Мојот кревет беше на внимание на чувајот. Не знам што се обидува да направи во тој момент. Ти ми остане во сеќавање кога, значи, повторно ќе споменам, дел од вработените се однесува мошне коректно. Испрема мене, испрема другите. Дел од вработените, што сметам беа под директни ингеренции на некој од управата, се однесува скотски. Но, човечки нели да се прости, па многу пати велам тие се знаат што прават. Нека им служи на чест. Така. Од сега ова, веќе сам кажавте дека целата ситуација и таа го готове промени, меѓутоа имаше ли моменти кога може би за нешто во одреден период се покајавте? Или сето тоа би даде дополнителен кураж дека нема да отстапите ниту ред, ниту буква, ниту некаква активност од тоа што вие сметате дека треба да го правите како новинар, како човек? Ниту еднаш не се покаја за стореното и наспроти сите билеко малтретирање што беа направени, напротив, никако како да ме зајакна и мене и моето семејство. Станавме имуни на притисоците, веќе, на оно што све може да ни се случи. Да ви кажам право,
се обидува преку разно-разни влијанија да ме разубедат и за пишувањето, и зашто сум пишувал така, па морало ли сте така, па зашто ова немаше ли друг некој. Она што мене ми е важно, она што јас сакам да го споменам ова пригода е дека не ме поместија ниту еден милиметар во настојувањето дека секој пат ќе бидам на страната на вистината. Можев да одберам поинаква страна. Можев кога во суштина ги дознав информациите дека станува збор за лажен сведок, можев да ја одберам поинаквата варијанта, да застанам на страната на поседниот, да застанам на страната на оние кои што го местеа случајот, да застанам на страната на државата, на обвинителството, и јас ќе бев не само мирен, не само слободен, него може би ќе бев, како што дел од моите колеги се во моментот, со станови, со куќи, со... Одбрав да бидам на страната на обичниот човек. Одбрав да бидам на страната на послабиот. Многу е лесно да го штитите физички помоќниот. Проблем е да го заштитите физички понемоќниот, послабиот. Ќе споменам пак повторно и пак ќе речам. Значи, не дека ме предумислија во тоа работа. Не направија да се повлече ниту милиметар. Секој пат ќе бидам на страната на вистината. Начелото за мен во сета моја работа, животот е таков непредвидлив. Може би ќе бидам новинар, може би нема да бидам новинар, може би било што, меѓутоа вистината ми е пред се и над се. Така, рековте, ќе бидете на страната на вистината. Овој период сме сведоци дека и во општеството, во државата, сите ситуации се одразуваат и во светот на медиумите. Имаме ли сега една вистина? Или пак, дали човек што живе овде, доколку чита одредена листа на медиуми, или се ги консумира нивните вести, добива впечаток дека живее во една средина, ако чита други вести, добива впечаток дека живее во друга средина. Ова разногласие е резултат на што, дали секогаш тоа загушување, задушување на слободата на медиумите е најчесто кога целото општество е во некоја може би конфузна состојба. Дали тоа може би најпогодно тло за ваков развој? Во моментот животот кај нас е некако се што се случило свртен наопачки. На главачки што ми се. Имаме информации дека ние сме први во Европа според економија, први во Европа според бизнеси, терање, отварање на бизнес, први во Европа во ова, први во Европа на... Во одновни случаи сме трети или четврти, не знам. Тоа е веќе најстрашното нешто. Во Европа заради, не знам, вакви или онакви работи. Од друга страна имаме исцелување на илјадници млади, илјадници цели се, повеќе имаме. Значи, прво си одат младите, но си одат и постарите со нас. Имаме ситуација каде што денеска судот, значи основниот стожер во една нормална држава, не може да се гледа независно од политиката на владеачката партија. Сега тоа е широк дебел слој на полтрони, нека ми простат одделни луѓе, навистина има професионалци меѓу судиите. Но ова институција чином дека стана широк дебел слој на полтрони распослани по судниците. Судиите, а тоа имавме прилика да го слушаме и во делото до ние телефонски разговори што ги презентираше опозицијата, стана ја убија правдата во Македонија. Судот стана синоним за нечесност, една збирштина на партиски послушници, наместо да таму во таа институција да се дели правдата. Од тука се
секој кој да влезе во судот, во една судска постапка, на излюбување, вели мене ме мрзи, овој ме мрзи, оној па ме намести. Со право, затоа што многу случаи беа направени така како што беа направени, веќе народот изгуби верува. Ако народот нема верува во судството, за ним има верува сега во медиумите. Медиумите, од, не знам, земете ги медиумите, барем во голем дел, сега се копија едни на едни, вестниците посебно. Освен со исклучок, например, на еден или еден вестник, кој што малку, дневен вестник, кој што се обидува да ја долови вистинската ситуација во државата. Сите други личат еден на друг, дури некој пат се случувало професионална деформација, па да забележам дека има идентични, дури насловите се идентични. Тоа ми дава за право да помислам дека од дека сите текстови доаѓаат, сите или големиот од текстови од еден центар на мод, мислам центар на мод, што би се. Од кога немаме прочитани истражувачки приказни? Многу одам. Друго нешто што сакам да споменам е дека еве сега се е време кога треба да доделиме здружението на новинари, треба да додели награда за минатата година за истражувачки приказни. Исто награда доделува и Македонскиот институт за медиуми. Знаете што? Помалку на шега велам дека може би портпаролот на едната или на другата партија, на ВМРО или на СДСМ, треба да ги добијат овие две признанија. Веќе новинарите не се занимаваат со истражувачка дејност. Ние имаме информации од портпаролите. Сега новинарот доаѓа само дури нема ни потреба да изгледа, дури што е многу чудно за мене, не ни излегува на терен што веќе. Сега седи во канцеларија, му стигнуваат на мејл што рекол портпаролот, што рекол портпаролот и веќе тоа има направено готов текст. Не сакам да помислам, јас веќе сум сигурен дека во голем дел истигнуваат негде текстовите готови, тој само се потпишува со име и презиме и оди текстот така како што е. Оно што исто да речам кога ги споменува правдата, неправдата во држава, ќе речам ќе се навратам на мојот случај. Јас имав предизвестно време напишано на социјалните мрежи. Јас го имав најдобриот адвокат. Ама тие ги има најпослушните судии. Во таква консталација не можете да добиете случај. Во такво распоредување на сили, тоа е како да играме фудбалски натпревар, тие да бидат 20 тројца, ние да бидеме 5 мени. Колку и да сме ние добри, колку и да правим, толку можеме да постигнеме со сите ми. Не можеме ништо да направиме. Значи, потребна ни е закон за медиум. Попусто, според мен, она повелба што не одамна се подпиша заради правилно информирање од страна на медиумите за престојните избори во Македонија. Тоа е кај нас не вреди. Дури се сомнемо дека медиумите вакви како и што се, вака како што тргнаме, дека ќе направат да биде ситуацијата подеднаква за сите политички партии, од најмалата до најголемата. И оно што ви е исто важно, што сакам да вас споменам, е дека многу штета ни прават оние портали, квази новинарски портали, кои што во суштина не се ни условно немаат н од новинарството. Сметам дека може би ќе бидам прегруп во мојата оценка. Медиумите се во погрешни раци. Делот собствениците на медиумите, вклучувајте и на ги порталите, и да знам, и печата медиум, и ова, нека ми простат. Но сметам дека дел не познаваат азбуката докви, не пак да бидат во делот на новинарството. Меѓутоа, пакте, ако гледате дека моќта е во новинарството, ако согледате дека копијата помеѓу четирите политички партии кои што се учеснички во преговорите през основа на овој договор од Пржино, дека најголемо внимание посветувате, не
што месеци преговарат за медиумите не може да се договорат. Тоа ни дава за право да да заклучиме дека во суштина медиумите се клучни фактор за се што се случува во СОД. Така, тоа е таа констатација и за крај практично би сакала баш да прашам и што би требало да направиме како до подобра регулација на медиумите, како до поголема демократичност во светот на медиумите. Видовме дека има навистина многу токсини, многу отрови во тој медиумски свет. Што би требало нели да можеби тоа е порака до сите ваши колеги, колегите од регионот и така натаму, што треба да се стори за да имаме помалку контролирани ставови, мисли, едноставно да имаме комплетна слобода. Значи, во делот на медиумите, како Сдружение Бонгвирани на Македонија, излегувавме со став дека треба да заплати владини кампанији, дека јавниот сервис, кој што за жал е јавен сервис, мели МРТВ, е само на хартија јавен сервис, зборувам за Македонија, дека треба да биде со поинаков буџет, со поинаков распредел за него. Но да ви кажам право, мое, значи тоа е гледиштето на мое гледиште е дека во делот на медиумите нам е потребна не проветрување, него целосно реновирање. Значи јас би рекол како агиеви штали да се исчисти сето што е рак рана во медиумите. Да запре влијанието на политичарите да ги тргнат работата од медиумите. А тоа ќе вам ќе бидат, значи без оглед на која политичка структура, да нема апсолутно допирна точка со медиумите. Медиумите мора да останат слободни, независни. Македонската радиотелевизија мора да биде сервис на сите граѓани, не сервис на одделна политичка структура. Сите сакаме да видиме што навистина се случува во држава. Сите ние плаќаме радиодифузна такса. Значи, не може он да се однесува така како што до овој момент се однесува. Само ќе споменам во делот, ќе го илустирам како мојот случај. Например, кај нас дома беа од ХРТВ, од Загребска Нова, од белградски медиуми, телевизија, од телевизија од Србија. МРТВ не најде за сходно, ниту една минута не информира што се случува, до каде сме, како сме. Сето тоа беше напрегнато на мускули, дури им било и забранувано да известуваат за мојот случај. На крај, видите како можеме да се справиме, ќе се справиме ако новинарот чесно се извршува работата, ако новинарот информира за она што навистина постои, за тоа што го гледа, ако новинарот биде, како да речам, биде, се одважи да ја напише вистината. Знаете, јас треба да бидам, сакам во оваа пригода, да ги охрабрам сите, без оглед на притисоците, на заканите, на овој лемона, да се одважат и да продолжат со истражувачко новинарство. Јас сакам да бидам последниот, кому неправедно му беше судено. Јас сакам да бидам последниот новинар, кој што беше в затвор заради нечии политички интереси. Сакам да ги одложам, да направам, да им порачам на новинарите да истражуваат докари за сите случаи каде што има корупција, употреба на власт, политичко влијание и така натаму и така натаму. Точно е дека има моделни здравствени проблеми заради престојот во затвор, заради се што ми се случуваше. Но знаете како и без зави се живе, и со безмалку уништена тироидна жлезда се живее. Ама образот, ако го отседне, значи, ако си го продадете образот, не постои дерматолог, не постои козметичар на светот што ќе ви го обели образот. За среќа, останав доследен на моите ставови и сега секаде по градот, по државот, чекорам со крената глава.
достоинствено. Господин Кежаровски, ви благодарам за разговорот. Благодарам на поканата. Се надевам дека... Еве, ти, мојот разговор ти придонесе дел од колегите да... да не се за, да не бидат предмет на заплашување, да се одложат, да бидат похрабри и да достоинствено се извршуваат работата новинар. Тоа е најбитно. Ние треба да видиме коректор на било која власт во државата.